Нема да има пари за кочанските советници, доколку одсуствуваат од седниците, донесе одлука Советот на денешната седница. Според одлуката, едно одсуство од седница, секој советник ќе го чини 30% од советничкиот паушал. Одсуство од втора седница автоматски ќе значи дека на неодговорниот советник нема да му се исплати ниту денар месечен паушал. Од друга страна, доколку Советот во еден месец не одржи ниту една седница, тоа значи дека советниците воопшто нема да добијат паушал. Досега на кочанските советници по основ советнички паушал месечно им се исплакеше по 14.000 денари по советник, односно околу 270.000 денари за сите. Како одлуката на Советот ја коментира градоначалникот Николче Илиев. Ние во принцип не донесовме некоја одлука која се касува со законот, во принцип ја усогласивме нашата одлука со законските определби, каде што во законот јасно пишува дека месечниот надоместок за присуство на седници на советниците се исплатува за присуство на седници и во колку одреден советник не присуствува, значи предвидено е за секое неприсуство на една седница намалување за 30%. Дали сметате дека на овој начин ќе се зголеми редовноста на советниците на седниците? До сега во принцип сите советници се присутни на сите седници. Значи не сум имал таков случај и затоа сметам дека ова одлука е само усогласување, како што реков, со законската определба, а дека советниците ќе продолжат да бидат присутни на седниците како и досега.